Добре дојдовте во временска прогноза на телевизија Телма. И денеска во најголемиот дел од земјата уживаме во претежно сончево, стабилно, но и потопло време. Веќе во текот на денешниот ден на повеќе места имаме дневна температура која е над 15-тиот степен, во делови од земјата и околу 20-тиот степен. И утрешниот ден ни носи стабилна временска состојба. Ќе се задржи сончево време со умерена локална облачност, особено во попладневните часови, но и утре ќе се задржи релативно топло време. Остануваме под влијание на јужно воздушно струење, слаб до умерен ветер од југоисточен правец, кој како во текот на денешниот, така и во текот на утрешниот ден ќе ни донесе релативно топло време. Дневна температура која на повеќе места ќе биде и околу 20-тиот степен. Скопје наутро 8 степени, дневна прогнозирана температура за Скопската котлина до 20-тиот степен, 20 и во Куманово и во Велес, Тетово и Гостивар 19, Маврово дневна температура до 15-тиот степен. Крушево утре 14 степени, Битола и Прилеп 20 степени, во Охрид дневната температура утре до 19-тиот степен. Сончево и стабилно време со мала локална облачност, особено во попладневните часови во југоисточниот дел од земјата, таму дневна температура и над 20-тиот степен, односно највисока прогнозирана дневна температура утре за Дојран 22 степени, во Гевгелија и Демир Капија 21, Кавадарци, Струмица 20, Радовиш за 1 степен пониско, односно таму дневна температура до 19-тиот степен. Во Берово дневната температура околу 15 степени, Крива Паланка и во Свети Николе како и Виница 19, Штип наутро 10 степени, дневна прогнозирана температура до 20-тиот степен. Е, веќе во вторник потпаѓаме под влијание на влажен воздушен бран кој ќе ни донесе променливо облачно време. Од вторник до четврток речиси насекаде претежно облачно со повремени локални врнежи од дожд. Пообилни врнежи од дожд очекуваме во среда во вечерните часови, како и четврток, особено во текот на денот, каде во делови од земјата ќе имаме и пообилни врнежи, но на места ќе бидат проследени и со ретка појава на грмотевици. Дневната температура нема многу да се менува, ќе се задржи релативно топло време. Во вторник дневна температура во интервалот 16 до 23 степени, во среда до 22 степени. Во четврток наутро утринска температура во интервалот 4 до 11 степени, дневната температура ќе биде во интервал од 14 до 23 степени. Во четврток на повеќе места нестабилно со пороен дожд, локални врнежи од дожд проследени и со ретка појава на грмотевици, како што напоменав, во четврток во делови од земјата овие врнежи ќе бидат и пообилни. Но најпрво да уживаме во пријатното време кое ни следува денес и во текот на утрешниот ден и ви посакувам убави празнични моменти. Пријатно.